Република Македонија замина во историјата. Власта на Зоран Заев со насмевка прифати да се промени уставното име, да се откажеме од македонците во Егејскиот дел, да признаеме дека античката историја е исклучиво грчка. Збришавме се што значеше македонско за остварување на ветувањата дека Македонија ќе биде членка на ЕУ. 4 години подоцна Македонија се уште ја вози обиколницата околу европското семејство. Затворениот спор со Грција само отвори нови рани за македонскиот народ, па со уште поголеми барања сега сме повторно условени, но и се уште многу далеко од почнување на преговорите со Брисел. Во духот на добрите односи, македонскиот премиер се согласи на се. Најпрво преку прекрстување на автопатово пријателство и именување на името на аеродромот, во кој грците гледа иредентизам. Грчкиот колега на Заев вети нешто, ама има време, може би некогаш и ќе го исполни. Редењето на предлози за новото име на Македонија се нижа забрзано. Северна, Горна, Македонија, Скопје, ама на крај беше пуштен пробен балон и Линденска Македонија. Од цврсти позиции за неименување на уставот до прифаќање на ново име за севкупна употреба. Да живее Република Северна Македонија. Преговорите кои изгледаа дека ќе немаат крај завршија за неочекувано кратко време, а Македонија сепак го прифати едно од понудените имења на медијаторот Мит Јунимиц. Одлуката не беше донесена, ама победата прогласена. На референдумот на 30 септември сепак не се постигна потребниот цензус, излегоа 36,9% од граѓаните. Согласно утврдениот резултат од гласањето на референдумот 2018 година, одлуката не е усвоена. Ова сепак се продаваше како триумф. Мора малку да бидеме насмеја. Нели насмеја? Слушаш, малку фаците да не бидам. Мислите, сме скроз гужвани. Па знам, ја не. Не очекувам дека. И премирот се мачеше со емоциите, ама ги убедуваше сите присутни во неговиот штаб дека има причина за славење. Да не се правиме паднати од Марс, да не се играме играчка. Иако волјата на народот остана погазена на место оставка и предвремени парламентарни избори кои ги најавуваше доколку референдумот не успе, премиерот Заев го погази својот збор. Нема оставка, ќе се обезбедува двотретинско мнозинство. Така и бидна, експресно обезбедени пратеници за гласање на уставните измени, уште толку брзо и завршен целиот процес на преименување на државата. 81 пратеник кој е уценет, кој со тежок судски товар на греб, дадоа зелено светло за Република Северна Македонија. Крстомуковски за Емилија Александрова за